Добър ден, аз съм Михаил. А аз съм Тиана. Го пропускайте и ова издание на Малите вести. Днес ще слушаме много интересни информации. Вашите деца са по-интелигентни. Ще слушаме нещо интересно и за златните рибки. Тея, що мислиш, ако тръчаме боси, ще стане по-интелигентни? Не сега, Михаил, да тръчаме боси. Тоа се прави, кога сме бебиня. Кога сме били бебиня, Тея, бебинята не тръчат. Не можем да се разберем со тебе. Айде да слушнеме прилогу, па да ти се разјаси малко. Според тврдењето на експертите, во првите месеци од животот, бебињата учат преку стапалата на дворешниот свет. Истражувањето јасно покажало дека обувките ги спречуваат малите деца да експериментираат, допирајќи ги своите стапала каде што се наоѓаат нервните завршетоци. Научниците во Испанија откриле дека босите деца се попаметни. Децата на родителите не му ставале чарапи, откако биле мали, тега се попаметни. Бебињата со рацете ки фаќа стапалата, на тој начин учеја со свето. А ако носат чарапи, тоа ќе му биде потешко. Емноставно, нели? Дали сега ти е јасно? Јасно како ден. Добро што ти светнала ламбичката или нанката. А да те прашам нешто? Ајде прашај. Знаеш ли колку трае меморијата на златната рибка? Златните рибки имат меморија? Да. Нивната меморија е само 3 секунди. Аха, затоа соседката, кога се враќа празна од продавница, вели дека има меморија како златна рибка. Иако имат кратка меморија, тие сепак се попаметни од колку што мислевме. Научници од Оксфорд откриле дека златните рибки кои дома се ги чуваме во аквариум не пливаат туку така внатре. Тие може да си ги препознаат своите собственици. Сепак, рибките испаднаа попаметни од колку што мислевме. Иако мислиме дека ништо не разбираат, златните рибки се многу попаметни, велат научниците. Тие можат да си го препознаат собственикот дури ако има многу луѓе во една соба. Со ова истражување докажавме дека златните рибки се многу попаметни од колку што мислевме. Им завидувам на златните рибки. Цела да се во вода. Сакам лето, сакам да пливам. Нон-стоп! Ей, ај да видиме какво време начакува, барим ако планираш пливање. Ах, сонце! За мете си капа и костам за капење и право на плажа. Затоа што јас тргнав, одам на плажа. Чакај ме, Мија, да ја играм и јас. Не се бржаме толку. Значи, издржуште 5 секунди. Ви благодариме што не гледавте. Се гледаме следниот пат. Бај!